Бугарскиот премиер Бојко Борисов изјави дека околу 300 мигранти биле уапсени по наредите во најголемиот мигрантски камп во Бугарија, во кои биле повредени 20 полицајци. Околу 300 мигранти, од кои 6 представуваат закана за националната безбедност, се уапсени, рече тој за Бугарското национално радио. Премиерот Борисов предходно го посети кампот Харманли во близина на границата со Турција, каде што вчера околу 2000 мигранти се судрија со полицијата. Во кампот главно се сместени бегалци од Афганистан. Тие почнаа да палат автомобилски гуми и да фрлаат камења врз полицајците, при што уништија и неколку згради, вклучувајќи ја и кантината. Дова дојде откако било воведено ново правило, односно забрана за излез од центарот поради медицински причини. Имено имало извештај дека меѓу мигрантите и бегалците се појавила некаква заразна кожна болест. Раководителот на Бугарската агенција за бегалци, која управува со кампот и која донесе одлуката за негово затворање со цел да се истражат наводите за болеста, изјави дека информацијата била лажна. Вештачки создадена тензија доведе до ова, односно по лажните извештаи дека центарот е срцето на инфекцијата, рече Петја Парванова. Тензиите во тој регион секојдневно се зголемуваат, а локалното население постојано бара затворање на кампот. Бугарските националисти организираа неколку протести во изминативе месеци, барајќи затворање и на другите бегалски кампови во земјата, а мигрантите да бидат вратени во Турција или во нивните земји. Според нив, Бугарија е најсиромашната земја во Европската Унија и не може да си дозволи да згрижува голем број мигранти и бегалци. Мигрантите кои бегаат од насилствата на Блискиот Исток продолжуваат да пристигнуваат во Бугарија и покрај зидот што го гради Софија на турската граница. Бугарските власти исто така ги зајакнаа контролите на границите со цел да го запрат легалното влегување на мигрантите. Според официјалните податоци, околу 17.000 мигранти биле приведени во изминативе 10 месеци од годинава. Исто така се наведува дека сега во Бугарија имало над 13.000 мигранти, повеќето од нив од Афганистан. Балканските земји ги затворија нивните граници во март годинава, откако околу милион луѓе влегува во Европската Унија во текот на минатата година. Сепак се уште стотици мигранти секој ден се обидуваат да стигнат до некоја земја од Унијата. Повеќето тоа го прават со помош на шверцери на кои им платјаат илјадници долари. При тоа мигрантите често се изложени на грабежи и малтретирање.